Добар ден, почитувани. Се наоѓам во период каде што рано-гренарското производство овдека во југоисточниот дел на Македонија е во полнек, почеток каде што не само раната зелка, него знаеме и дека еве и раниот компир веќе е на стално место, односно е посаден во фолија, оранжерија, поникнат, но нормално период каде што и раните домати, пиперки и така натаму се поникнати и се во фаза на расат. Знаеме дека како резултат на ваково топло време, односно како резултат на релативно високите температури за овој дел на годината, затоа што сепак е месец, еве почеток на месец февруари, крајот на јануар, почеток на месец февруари, зимски месец, средина на зимата, релативно високи температури, но сепак место снег сведоци сме дека веќе неделата што измина и според најавата може да се случи неделата што доаѓа да биде недела на релативно ниски температури, велам не релативно затоа што овие ниски температури кои што се очекува во утринските часови да достигнат и минус 3, минус 4, некади и минус 6 степени Целзиусови, но во текот на денот да се движат од прилика од плюс 3 до плюс 10 степени, односно најчесто 7 степени Целзиусови во овој југоисточниот дел на државава. Ваквата променливост на температурите во однос на 24 сата предизвикува да има голем број на, односно поголемо испарување на влагата од почвата, создавање на, да речиме, поголема влажност врз растенијата и поповолни услови за појава на болест. Затоа, без разлика дали станува збор за зелка, компир и други гренарски култури, кои што рековме веќе се во фаза на раст и развој, потребно е да се изврши редовна хемиска заштита на самите растенија. Кај зелката се приметува дека продолжува појава пред се на Алтернарија брасикола, црната дамковост по зелката, иако во последно време се јавува и ботритисот, односно склеротинијата, или, народно кажано, сивото и белото гниење, а некаде, за жал, се јавува и самата пламеница. Со цел да се избегне појава на овие опасни болести, растителни болести по растенијата, секогаш велам во првата прилика, значи во рок од 7 до 10 дена, растенијата редовно да се третират, односно да се заштитат. Ово го напоменувам затоа што во земјоделското производство нема лечење, него напротив има спречување на појава на болест, спречување на евентуално ширење на самата болест. Кога стана збор за хемиската заштита, во ова прилика ќе нагласам дека постојат повеќе препарати кои што мора да се употребат со цел да се офатат позначајни економски болести кои што владеат во овој период, значи против алтернарија, против фитофторите, против тоносто пламениците, а исто така и против ботритисот, односно склеротинијата. Кога се употребуваат препаратите, често пати производителот со поставува прашање дали во овој период може да се употребат и бакарните фунгициди, односно бактерициди, па еве кај зелката, кој што е во понапредна фаза на развој, кај оние земјоделски производители кои што пред некои си 20-30 дена ја посадија на стално место зелката, сакам да потенцирам дека тука може да се употребат и бакарните фунгициди во комбинација со некој системичен фунгицид, а со цел во исто време покрај сузбивање на болести кои што се причинети од фунгите или габни заболувања, да бидат сузбиени и бактериите, фитопатските бактерии, односно болести кои што се предизвикани од бактерии кои што ги напаѓаат и уништуваат самите растенија.
Реков комбинацијата подобро да оди со системик и бакар или пак во колку неките бакар, системик со контакт во колку или два системика, велам со цел кај зелката еве, бидејќи има се јава поголема влага, па и раст и развој, односно формирање на листна маса, понатаму нормално се очекува и формирање на главиците, понатаму зависи у која фаза и кога е посадена зелката. И тука може да дадат подобри резултати системиците во однос на контактите. Исто така, не само кај зелката, спомнав и кај компирот, треба да се врши заштита. Тука може да се употребат препарати и фунгициди кои што вршат сузбивање против алтернарија со ланом, црната дамковост кај компирот, пота за сузбивањето на пламеница, и во колку има суви делови по растенијата, нормално употреба на некои ботрициди, односно за сузбивањето на сивото, односно белото гниење по самите растенија. Се поставува прашање дали треба да се употребат одредени инсектициди, и кога станува збор употребата на инсектицидите, кај зелката, пример, може да се употребат некои инсектициди превентивно или пак куративно, односно во колку има појава на инсекти, кои што најчесто вршат гризење на растенијата, од типот на контактно желудачни инсектициди. Додека пак треба да се нагласи, особено кај зелката, да се употребат и лимфатициди, односно тоа се мамци, кои што служат за сузбивањето на полжавите. Знаеме дека полжавите особено се јават при вакви влажни делови, најчесто се околу краевите, кај што е најлонот, се кријат во почвата, навечер се движат, доаѓаат по растенијата, иако можат и околу самото растение во почвата дента да се крие, а во текот на ноќта да излегуваат и да вршат јадење на растителни делови од растението и негово уништување, односно може да му се изеди врвот, пример кај компирот, па и кај некои други култури, и да се врши уништување кај самото растение. Што се однесува кај растенијата кои што се настално осарина во леата, од типот на пипер, еве домат, тука зависи од која е фаза на развиток, дали е помало или поголемо, и изборот на препарати е различен. Па ако е растението помало со 2 до 3 прави листови, тогаш треба да се употребат препарати против не само пламеници и некои други болести, пред се препарати кои што вршат сечење, односно топење на расадот или сузбивање на растенијата, и тоа овие препарати пред се треба може да имат различни активни материи и комбинација, пример активна материја може да бидат за против пример питиумот, еве пример на база на каптан или некоја друга активна материја. Пота против нормално склеротинија и ботритис треба да се употребат најдобро ботрициди кои што имат најчесто два системика за сузбивањето на овие опасни болести кои што исто така може да вршат уништување на самите растенија. А при третирањето може да се додадат и одредени ѓубрива на база на хумусни кислини кои што ќе го стимулираат растението да создава коренов систем, коренови жили. Нормално третирањето или прскањето треба најдобро да се изведе кога растенијата се суви, без разлика дали е во фолија, дали е во леа, значи на стално место или во леа, обично околу 12 до 2 часот, значи на платне, за да може да се остави простор понатаму да се исушат растенијата влажни, за да не останат навечер, кај што може да преку ноќта понатаму да има одредени проблеми. Ова, почитувани гледачи, сосема кратко што сакав да обрна внимание за хемиската заштита на самите растенија. Повторувам, обрните внимание, затоа што на терен, особено кај зелката, па и кај другите култури, веќе има помасовна, позначајна појава, напад од одредени особено болести, па и напад на полжавите. На почеток на денешната земјоделска емисија, почитувани, спомнав нешто за заштита на растенијата, на овие раноградинарски растенија кои што моментално са актуелни, кои што
моментално се одгледуваат, особено на зелката, компирот, кои што се на стално место. Знаеме дека поголем процент на земјоделски производители одгледуваат рана зелка и зелката е во поголем процент застапена во овој југоисточниот дел на државата, особено како раногренарска во Струмичката котлина. Кога станува збор за раната зелка, ќе искористам ова прилика да напоменам дека не само што е важно да растенијата е зелката да биде здрава, да нема напади од болести и инсекти, односно штетници, него исто така многу е важно да се правилно расте и да се развива. Односно, пред се да се врши прихрана на растенијата, а исто така и правилно наводнување. Ово го потенцирам затоа што еве сведоци сме дека подолг период времето е облачно, често пат имаме врнежи од дожд, каде што голем број на земјоделски производители со право не ги наводнуваат растенијата, особено ако почвата е појака или пак ако се подпочвените води малку на повисоко ниво, односно опасност има за подигање на подпочвените води. Но се јавува и проблеми во колку, да речиме, растенијата се одгледуваат на полесни почви, каде што и влагата е многу помала, па производителот, плашејќи се да не дојди проблем, и кај овие растенија не прави, односно не ги наводнува на време. Затоа велам секогаш дека наводнувањето на растенијата мора да се одвива редовно, по потреба, без разлика дали времето е дожливо, облачно или сончево. Во колку растенијата се истезаваат, односно нередовно се наводнуваат, се држат суви, прво и основно што ќе се случи е тоа брзо губење на кореновите жили, кореновата маса. Односно, може да приметите, без разлика дали се во расад или пак на стално место, жилите стануваат потенки, по кафени бои, значи нема ови убави, квалитетни бели жили, од кај што повеќе се црпи вода и хранливи материја. Понатаму, со истезавањето, односно недавањето на водата, доаѓа полека до венење, се дорека не дојде до така наречено прак на венење, каде што растенијата веќе го поминуваат овој прак и не може да се повратат, односно овенуваат и трајно се уништуваат, односно исушуваат. Затоа ќе повторам, наводнувањето треба да го извршувате редовно, нормално и времето кога е облачно и сончево да се извршува редовно со употреба на помали количини на вода, но почесто. Значи не е вие да го залеете сега растенија, да ги разалеете растенијата со голема количина на вода, а потоа да не ги наводнувате, него напротив, ако треба место еднаш на 10 дена, 2 до 3 пати на 10 дена, реков, да се изврши наводнување. Нормално, ако е времето, како што често пати е дожливо време, врнежи од дож, наводнувањето ќе се скокни, затоа што сепак има одредена влага, опасност од подигање на овие подпочвени води, па и влажност има во почвата се задржува. И со тоа, рековме, може наводнувањето да има да причини проблеми. Покрај наводнувањето, пожелно и препорачува да се изврши и прихранување на самите растенија. Употреба на одредени ѓубрива, органски или минерални, органски пред се, тука се мисли ѓубрива богати со аминокиселини, ѓубрива богати со хумусни, фулвокиселини и некои други органски киселини, или пак ѓубрива минерални богати со азот, фосфор, калиум, пред се ќе зависи од развојот на растенијата. Односно, органските ѓубрива, значи ѓубрива кои што се богати пред се со аминокиселини или со хумусни киселини, без проблем се дават редовно и без тоа да се води сметка дали растението е поголемо, помало, затоа што сушност, нивната функција не е да дава маса, него пред се да помага аминокиселините и растенијата да ги пребродат температурните шокови, временските прилики, неприлики, влагата, поголема и помала, значи тие сите овие шокови што се јавуваат, а прво и основно, што сакав да обрна внимание, хумусната киселина не само што прави коренов систем, коренови жили, значи го стимулира растението да прави побогат, поразвиен коренов систем, него ги стимулира хумусните киселини и сите други функции,
кои што се физиолошки и биохемиски, кои што се одвиваат во самото растение. Додека кај минералните ѓубрива, е тука земјоделскиот производител треба да води сметка, особено кај зелката, да не претера со азотните ѓубрива, затоа што во колку претера со азотните ѓубрива, се дадат многу азотни ѓубрива, нормално во првата фаза и треба да се дадат азотни ѓубриви со цел да се стимулира создавањето и на вегетативната листната маса, но ако се претера со азотот, тогаш доаѓа до поголема бујност, што посебно се рефлектира со создавање кај зелката главици кои што се помеки, значи помеки главици и кои што покасно ќе заврзат, односно сечењето може да се развлече за 10 до 15 денови. Кога ќе се земи во предвид и цените кои што се менуваат при откупот на раната зелка секојдневно, овие 10 до 15 дена многу значи во однос на цената, односно економската исплатливост. Значи, не треба да се претера ниту со ѓубривата, пример, азотните ѓубрива, ниту па да се претера со исклучувањето на овие ѓубрива. Во колку земјоделскиот производител веќе ставил добро прегорено арско ѓубре, значи добро е наѓубрил површината, почвата со добро прегорено арско ѓубре, тогаш уште повеќе треба да се води сметка со азотните ѓубрива, односно може да се случи и скроз да се исклучат овие азотни ѓубрива, со цел, рекоме, да не дојде до огромна маса, создавање на огромна маса и проблеми по самите растенија. И, почитувани гледачи, сосема на крај, сакав да обрнам внимание, реков, и на температурата, покрај влага, ѓубрење и така натаму, абиотски фактор, со цел да не дојде, без разлика дали е станува збор за топлолюбливо растение, компир или ладнолюбливо растение, зелка, таа да се одвива во едни нормални граници во самите оранжери, односно пластеници. Еве, почитувани гледачи, сведоци сме дека дојде до промена на температурата, нормално зимно време, има пат на температурата, што услови да има потреба растенијата, особено зелката и компирот особено кој што е веќе поникнат во фолиите, да се дополнително заштитат. Иако зелката издржува пониски температури, сепак температури кои што се во еден оптимум дават подобри резултати, па мој совет, моја препорака е и зелката и компирот да се заштитат со агрофилц. И тука ќе го спомнам агрофилцот на или агрофолијата на тапан пластик, кој што има дебелина 21 грам и кој што може слободно да се каже представува една од врвните агрофолии или агрофилцови во кој што се применува во земјоделското производство. Кога станува збор за тапан пластик, ќе искористам ова прилика да нагласам дека тапан пластик исто така е познат и по продажба на сите видови и димензии на фолии за земјоделско производство, почнувајќи од 80-90 сантиметра за олуци, па преку 2, 4, 6, 8, 10, 12 метра, сите видови на, рековме, на фолии, кои што пак од своја страна, според квалитетот, исто така се истакнуваат, затоа што има додатоци, адитиви, кои што овозможуваат долготрајно дејство, а исто така, особено што се за оранжерите и пластениците, спречуваат појава на магла, роса, а и се термофилни, односно ја задржуваат температурата повисока за 5 до 8 степени Целзиусови него обичните најлони, односно фолија. Тапан пластик, со сема накрај ќе истакнам дека исто така врши продажба на големо и на мало на своите производи, кои што се сега доста актуелни. Армахем Агро, познат по препарати кои што се, може слободно да се каже, доста актуелни исто така во овој период. Спомнавме појава на болести од типот на ботритис склеротинија. Тука пред се истакнува Ботрифен Плюс, кој што е составен од две активни системични материи,
којшто овие системнични активни материи, Ботрифен плюс, што ги содржи, овозможува за сигурна, успешна борба против потритис и склеротинија, сивото и белото гниење, а што е многу, многу важно, што сакав да обрна внимание за Ботрифен плюс, е тоа што може да се употреби од поникнување на расад, значи во расад, и на стално место кај зелката, компирот и другите култури. Значи, во комбинација со другите препарати, пример кај расад за паѓи на расадот, обезвезно Ботрифен плюс, а тоа кај зелката, затоа што се приметува, има голем број на исушени делчина, кои што потоа може да се бидат база или место за развивање на ботрицисот, односно склеротинија, Ботрифен плюс дава прекрасни резултати. Кај зелката, а особено и кај компирот, исто така курамето, исто така во комбинација со Ботрифен ќе даде прекрасни резултати. Контактно системичен фунгицид, составен од две материи, односно бакар, контактна материја, служи за сузбивањето не само на фунгите, ни на опасните бактерии што ги напаѓаат растенијата, а и исто така системична активна материја цимоксамил, кој што служи успешно за сузбивањето на сите видови на пламеница. Значи, курамето во комбинација во доза од 20 до 25 грама во 10 литар вода, 0,2 до 0,25, во комбинација со Ботрифенот, доза на Ботрифенот 0,06-0,1, односно 6 до 10 грама во 10 литар вода, прекрасна комбинација за сузбивањето на голем број сега значајни економски болести. И сосема накратко да спомниме од Агроуник Македонија, кој што ги пласира производите на база не само на бактерии, него и енерджи аква со микроелементи, познати од органо-минерално ѓубре, комплекс составено од органски кислини, хумусни кислини 16%, фулво, лимонски и други органски киселини, преку минерален дел, значи особено микроелементите се истакнуат, железо, манган, цинк, бор и така нато. Може да се употреби фолиарно, со прскање, доза на употреба 5 до 7 грама во 10 литра вода, 0,05 до 0,1%, или пак во систем капка по капка, според упоството, само 250 милилитра за 1 декар. Реков, може да се употребува во сите фази на развој, исто така може да се употреби и заедно со препаратите кои што служат за заштита на растенијата против болести и штетници. Во секоја земјоделска емисија, почитувани гледачи, при крај на емисијата, сведоци сте дека даваме прилози подготвени од моите колеги од информативниот дел на ТВ канал ВИС. Прилози кои што ја офаќат информациите од областта на земјоделието, информации кои што се актуелни за сите земјоделски производители. Па сега предлагам во продолжување да видиме што подготвија за денешната емисија моите колеги од информативната редакција на ТВ канал ВИС. Македонија ја подобрува искористеноста на средствата од ИПАРТ фондовите, тврди Министерството за земјоделство. Според министерот Николовски, земјава е лидер во регионот по искористеност на средствата од ИПАРТ 2 програмата. Станува збор за програмата која траеше во периодот од 2017 до 2022 година. Вкупно склучени договори до денеска имаме рекордни 2369 за 98% од вкупните средства кои што се обезбедени со ИПАРТ 2 програмата. Ова успешна реализација на ИПАРТ 2 се должи на посветената работа на телото за управување во рамки на Министерството, како и менаджирањето и одговорната работа од страна на директорот Бачовски и вработените во Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој. Николовски вели дека за разлика од ИПАРТ 1 програмата, кога имаше искористеност на средствата од само 20%, ИПАРТ 2 има речиси целосна искористеност на средствата, зашто Европската комисија донела одлука за зголемување на линијата за 60%. Односно, ако имавме 60 милиони неповратни, во ИПАРТ 2
сега во ИПАР 3 имаме одлука донесена од Европската комисија за нови 97 милиони евра неповратни средства. Или вкупно инвестиции во земјоделството за модернизација на целокупниот сектор со се средствата кои што ги обезбедуваат корисниците од околу 210 милиони евра. Она што како новина меѓу многуте новини во ИПАР 3, а што пројавува интерес и се поздравува од страна на корисниците, е новата можност за 50% авансна исплата на износот, односно веднаш по склучувањето на договорот од страна на платежната агенција кон корисниците. Тоа до сега не беше возможно, сега со ИПАР 3 и оваа новина ќе биде дополнителен поттик и олеснување за многу нови корисници. ИПАР 3 програмата ќе почне оваа година. Министерството ги повика земјоделците и компаниите да ги подготват проектите, бидејќи повиците наскоро ќе се отворат. Ова беше се што подготвивме за денешната емисија. Ви благодарам што и овој пат бевте докрај со нас. Ве повикувам да не следите и наредната недела во истиот термин. До гледање.